Активизмот на граѓанските здруженија не завршува со донесувањето на измените на Законот за минерални суровини, порачуваат од Здрава Котлина и Еко Долина. Стојан Велков од Здрава Котлина вели дека нивната заложба е регионот да биде без рудници и затоа ќе продолжат со сите механизми да се борат против нив. Како иднип чекори кои што може да ги преземеме, имам чувство, можем да кажем дека имам чувство дека како цела борба за против рудникот и ловица штука да е оставена на неколку здруженија кои што се, да кажеме, во целиот налет кој што беа на почетокот и веќе како да ја губат смислата на нивното постоење, како ние кои се бореме против рудниците, некако да како цело време имаме чувство дека не амортизираат, и како да се бориме за нешто кое што всушност ништо не значи за оние што ги донесуваат законите, оние што кои што треба да ги скратат концесиите, да ги сечат концесиите кои што не се во легални рамки. Ние не знам колку пати треба да повториме дека тој рудник е штетен. Тие од рудници се отворени копови се штетни. Првенствено од самото минирање на тие рудници. Значи, многу пати сме кажали дека ќе има и вибрации, и прашина, и ќе се ослободат отрови арсен, кадмиум, талиум, кои што се наталожени таму, и потоа ќе се трансформира сето тоа во отрови кои што ќе се најдат буквално на нашата трпеза. Како следни чекори, можем да кажем дека е, еве ги повикувам луѓето кои што сакат, нека пишат на Здрава Котлина или на Еко Долина, Секој помош, секој отпор против тие рудници е добредојдено. Реакциите на граѓанските здруженија се дека законот има манипулативни членови кои се недоволно јасни и оставаат простор за сомнеш. Од компанијата концесионер на рудникот и ловица Штука велат дека ќе излезат со собствен став за измените на законот овие денови. Од Euromaks изјавуваат дека ги почитуваат активностите на граѓанските здруженија и сакаат да соработуваат за сите прашања и дилеми поврзани со отворањето на рудникот.